Граѓаните и компаниите во Штип наскоро ќе добијат ефтин енерген. Следниот месец ќе биде готова изградбата на магистралната делница од националниот гасоводен систем Клечовце Штип, изјави лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски. Малку подоцна со соодветни краци, природен газ ќе користат и во Свети Николе и Велес. Магистралниот гасовод од Штип до Неготино во должина од 36 километри целосно ќе биде завршен во четвртиот квартал од 2017 година, изјави Груевски. Кога дојдовме во водата, ништо од ова што е многу комплексно, го немаше. И започнавме со конкретни акти и постапки за комплетна гасификација на земјата. Тоа не беше ни малку лесен, ниту пак едноставен процес. Но ние го споведовме и работиме конкретно на терен. Фактите говорат дека споведуваме мерки и проекти кои значат интензивна изградба на националниот гасоводен систем, изградба на дистрибутивните мрежи, но и план за изградба на интерконекции. Изградбата на делницата долга 92 километри од магистралниот гасовод Неготино-Кавадарци-Битола е во финална фаза. Градежните работи ќе стартуваат најдоцна до првиот квартал од 2017. Во финална фаза е и постапката за избор на изведувач на изградбата на магистралниот гасовод Скопје-Тетово-Гостивар со должина од 76 километри. Ќе започне проектирање за втората фаза, меѓу која и Битола, Охрид, Гостивар, Кичево и повеќе други делници ни селата држава. Значи, овие три делници се во фаза на барање на изведувач. Ги интензивираме активностите за интерконекции, поврзување со соседните земји, со цел обезбедување на интерконективни гасоводи Македонија-Грција и Македонија-Бугарија. Постапката за изноѓење на приватен партнер за гасификација на 17 општини во Скопскиот регион е во длабока фаза, се вршат финалните разговори со две компании и се очекува по расчистувањето на политичките состојби да влезе во финален избор на компанија која ќе го гради гасоводот во Скопје и Скопскиот регион, изјави Груевски. Инвестицијата е проценета на 100 милиони евра или 245 километри нова дистрибутивна мрежа над секундарната гасификација.